Мислам дека предолго Македонија се држи надвор од НАТО и надвор од Европската Унија. Предолго Грција не дозволи да започнат преговорите со Европската Унија и да ја добиеме поканата за членство во НАТО. Уште во 2008 година Македонија ги исполни условите да ја добие поканата за НАТО, тоа сите граѓани го знаат. Тоа се стопираше на самитот во НАТО. Следната година веќе дојде и препораката од Европската комисија до Европскиот совет за започнување на преговорите за полноправно членство во Европската Унија. Од тогаш еве помина 7-8 години како Македонија се држи надвор од НАТО. Тоа не е добро. Јас во оваа прилика еве би сакал уште еднаш да апелирам до членките на НАТО и до членките на Европската Унија да ги започнат преговорите согласно договорот од 1995 година, според кој што нема никаква пречка да се започнат преговорите. Додека прашањето со јужниот сосед ќе го решаваме во ОД. Значи, најдобро е и најкорисно, особено по оваа политичка криза што се случи во Македонија, да најде начин, да се најдат сили, да се разговара и со соседна Грција, да се упати поканата на Македонија за членство во НАТО веднаш, годинава, и да се започнат преговорите за членство во Европската Унија. Тоа ќе даде нова сила, ќе даде нова енергија. И верувам дека многу од негативните процеси што се случија во минатиот период немаше да се случат доколку во 2008 година, кога ги исполнивме сите услови за членство во НАТО, ја добиевме поканата, станевме членки на НАТО. И доколку во 2009, кога Европската комисија за прв пат кажа дека сме ги исполниле условите за да ги почнеме преговорите, ги започневме, работите ќе одеа во една многу подобра насока. Поучени од сето тоа, се надевам дека и земјите членки на НАТО и земјите членки на Европската Унија ќе дадат можност да се започнат веднаш годинава преговорите. Нема никакви пречки според договорот од 1995 година, тоа е меѓународен договор, потпишан е под покровителство на Обединетите нации, додека прашањето со Грција потоа во една помирна атмосфера може да се продолжи да се разговара и да се бараат решенија прифатливи за двете страни.